Добар ден, почитувани гледачи, добре ни дојдовте и во денешната нова визита. Во текот на оваа работна седмица ќе ги имаме и последните 4 изданија на визита за оваа сезона. Во четврток ја завршуваме, ја заокружуваме, ќе направиме мала летна пауза за веќе од септември да почнеме повторно, велиме, со нови сили, нови теми и повторно актуелности од областа на здравството, но и сето она што значи подигнување на свеста кај популацијата за поголема здравствена култура и поголема грижа за сопственото здравје. Денеска во визита зборуваме за топлото време и срцевите заболувања, коронарната артериска болест, општо за кардиоваскуларните заболувања, што ги предизвикува, ризик факторите, симптомите, причините, диагностичките процедури за навремено и рано откривање на сето ова, лекувањето, третманот и она што е многу важно, превенцијата, редовните прегледи и како да се грижиме и да имаме здрав живот и поздраво срце. На оваа тема денеска во визита разговараме со доктор Марина Јуруковска, кардиолог, магистер и доктор на медицински науки од клиничката болница Аџибадем Систина. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден и вам и на нашите гледачи. Кардиоваскуларните заболувања актуелна тема во текот на целата година во изминатиот период, меѓутоа и ова топло време и влијанието на топлото време врз срцевите болести повторно е нешто актуелно за кое треба да зборуваме. Што се всушност, еве за почеток како еден вовед, доктор Марина, кардиоваскуларните заболувања? Вака, кардиоваскуларните заболувања се заболувања на срцето и на крвните садови. Кардиоваскуларните заболувања имаат три главни манифестации, зависно од тоа каде е болеста, на кој дел од крвните садови во телото на човекот, така да ако се зафатени крвните садови кои што го исхрануваат срцето, значи тоа се коронарните крвни садови, тогаш станува збор за коронарна артериска болест, значи станува збор за артериите, артериските крвни садови. Потоа друга значајна манифестација е кога се зафатени крвните садови во мозокот, значи со последица на мозочен удар, значи ако имаме заболување на тие крвни садови, или периферна артериска болест, значи кога имаме заболување на артериските крвни садови на долните екстремитети. И во тој случај, ако имаме запушување, стеснување на артериите кои што ги исхрануваат долните екстремитети, значи може да настанат разни манифестации со, за жал, на најлоша манифестација кога имаме појава на гангрена и дури потреба од ампутација на еден дел од долните екстремитети. Така. Денеска зборуваме за коронарната артериска болест, болест на артериите што го хранат срцето. Так. Заедно со кардиоваскуларните заболувања се уште како водечка причина за смртност, иако се познати ризик факторите, препораките за здрав живот, за превенцијата и повторно вие кардиолозите секојдневно се соочувате во голем број со пациенти со ваков здравствен проблем. Така, да, за жал тоа е така. Се уште се водечка причина за смрт во општата светска популација овие заболувања и покрај тоа што има се посовремени диагностички методи, се повремени тераписки методи, значи начини на лекување, сепак ова заболување го држи она свое значајно место како болест која што предизвикува смртност, голема смртност во општата популација. Тоа што особено загрижува е фактот дека онаа граница на пациенти кои што заболуваат од коронарната артериска болест се намалува. Така да пред повеќе години, значи границата беше 65 години, сега веќе е 45 години и уште пониско. Сега само да кажам дека коронарната артериска болест всушност представува заболување на коронарните крвни садови, значи артериите кои што го исхрануваат срцето, срцевиот мускул. И кога имаме појава на коронарна артериска болест, значи зависно од степенот на болеста, степенот на стеснување на крвните садови, затоа што всушност за тоа станува збор, се стеснуваат крвните садови и срцето нема доволна исхрането. Значи страда мускулот на срцето и зависно од тоа какав е степенот на тоа стеснување, имаме различна манифестација на таа коронарна артериска болест. Така, што е тоа што ги стеснува, ги запушува крвните садови? Така, значи во основа на овие кардиоваскуларни заболувања, значи општо, не само коронарната артериска болест, е атеросклерозата.
Значи, тоа е едно комплексно заболување и всушност што се случува? Настанува оштетување на ендотелот, на внатрешниот дел на артеријата и тука започнуваат понатаму сите процеси, процесот на атеросклерозата, значи настанува таложење на масноти, на калциумски депозити, фибрин и така натаму. И фактички така започнува атеросклерозата. Тоа што е важно, атеросклерозата може да се јави многу рано, во многу рана возраст, значи дури е најдена кај 10-20 годишна возраст, но тогаш е асимптоматска, значи мал е степенот, да кажам, на заболување и на промена на тој ендотел. И со тек на времето, значи се прогредира заболувањето, особено ако не се открие на време, не се диагностицира на време или па ако веќе се диагностицира, не се лекува на време и не се лекува соодветно. Така. Значи, атеросклерозата е болеста која што лежи во основа на кардиоваскуларните заболувања, вклучувајќи и коронарната артериска болест. Така, да. Дали атеросклерозата ги напаѓа и другите? Да, значи, како што кажав на почетокот, значи може да ги нападне и на артериите на долни екстремитети, на артериите на мозокот. Сега тука би спомнала дека во последно време многу често наоѓаме и промени на каротидните артерии. Тоа се повторни артерии, нели? Кои што може да бидат зафатени од атеросклерозата и кои што го исхрануваат мозокот. Сега, како што нашите гледачи знаат, нели, тоа е општо познато дека кога имаме промена на артериите на срцето, стеснување, значи една од методите на лекување е поставувањето на стент и отварањето на тие крвни садови. Значи исто така и тоа може да се постави таков стент и на каротидните артерии во колку нели имаме запушување. Затоа што ако не се реагира соодветно, тоа може да биде една од причините за појава на мозочен удар. Така да кога доаѓаат пациентите на нашиот одел, нели, на кардиологија, да се испитуваат и оние превентивни прегледи, значи они веќе се свесни за појавата и на каротидната болест, па дури и самите некогаш си бараат, кога ќе видиме, да речеме, на ехо срцето, ќе побараат да им се видат и каротидните артерии, меѓутоа и ние рутински препорачуваме да се испитаат и тие каротидни артерии. И знаат после да кажат, добри ми се каротидите, така, да си го искоментираат меѓу себе. Така. Како да препознаеме или да знаеме дека сме во ризична група, кои се ризик факторите, кои луѓе се со зголемен ризик од коронарната артериска болест? За да настане таа атеросклероза, всушност треба да постојат фактори на ризик. Многу зборено, многу е говорено за тие фактори на ризик, но сепак е тоа многу важно и не е на одмет постојано да се повторува, и да се едуцира популацијата. Значи, генерално факторите на ризик се поделени во две големи групи, тоа се фактори на ризик кои што се немодифицирачки, односно не можеме нели да делуваме на нив. И тука ни се полот, возраста, генетската предиспонираност, но тоа што нас ни е важно, делот на кој што ние можеме да делуваме, се ризик факторите кои што можеме да ги модифицираме, значи на кои што можеме да делуваме. И тука би ги спомнала холестеролот, значи патолошките вредности на холестеролот или триглицеридите, дислипидемии така наречени, потоа покачениот крвен притисок, шекерната болест, значи све се тоа фактори кои што го оштетуваат крвниот сад и понатамо нели почнува процесот на атеросклерозата. Потоа физичката неактивност исто така се означува како фактор на ризик, прекумерната телесна тежина, стресот. Сега не знам колку е тој модифицирачки ризик фактор, меѓутоа секогаш велиме да бидеме помалку под стрес, ама дали можеме и знаеме сами како. Така, може да се обидеме тоа што не можеме да го измениме, да не го взимаме толку при срце, нели, со тек на животот и тоа се учи. Да.
Симптомите дали се појавуваат во рана фаза или пак често пати може да се случи асимптоматски да биде, да си бидат присутни, да има некаква манифестација, да не сме свесни, да не знаеме или да препознаеме дека веќе нешто се случува. Така, да, значи овие болести знаат да бидат доста подмукли, сите овие ризик фактори кои што сами за себе се посебни болести. Ево на пример холестеролот, значи тоа е нешто што ние не го чувствуваме, така да многу се важни оние превентивни прегледи, примарната превенција. И мене ми е навистина мило затоа што нашиот народ веќе ја промени свеста во однос на тие превентивни прегледи. Значи, порано беше, се јавуваа на доктор кога имаа симптоми, меѓутоа сега веќе доваѓаат, си ги прават оние годишни превентивни прегледи и тоа е стварно многу позитивно и со тоа се откриени доста болести и спасени се многу човечки животи. Ево да се вратам на маснотиите, значи тоа се открива лабораториски, не се чувствува. Потоа, ако на време ги откриеме, значи можеме да делуваме, да ги коригираме тие вредности и затоа што фактички таа атеросклероза започнува со појава на таа така наречена масна нишка или пруга во внатрешниот дел на крвниот сад. И сега многу бројните студии кои што се работат за овие сите болести покажуваат дека ако на време се открие, ако се делува агресивно, ако се коригираат вредностите, може да се спречи појавата на сериозна понатамошна еволуција на болеста или па ако веќе ја имаме, може дури има студии кои покажуваат известна регресија. Потоа крвниот притисок, секако, значи можда од почетокот и да немаме некоја симптоматологија, но веќе ако откриеме дека пациентот има покачен крвен притисок, треба да се започне навремено со терапија. Шекерната болест исто така е една, би рекла, страшна болест која што за жал многу од популацијата не ја сваќа сериозно, затоа што веројатно од почетокот нема симптоми, не ги боли ништо, додека да направи толку многу оштетување на крвните садови, кои ќе започнат сите тие сериозни компликации веќе на шекерната болест. Така да треба тука да се делува. Имаме многу отпор кај нашите пациенти кога треба да преминат или кога веќе нели откриена шекерната болест, па кога треба да преминат од таблетарна терапија на инсулинска терапија, тоа многу тешко им паѓа и јас ги разбирам зашто е тоа така, меѓутоа мора да сватат дека тоа е нешто што е исклучително важно за нив, за спречување на многу болести. Значи, пациентите со шекерна болест имаат многу компликации и на срцето, се извинувам, и на периферните артерии, така да тоа треба да се коригира. Потоа физичката активност, значи барем 3 пати неделно по 30 минути, едно обично пешачење. Според возраста, според можностите, да се има, нели, прекумерната телесна тежина, потоа консумирањето на преголеми количини на алкохол. Значи, кога би воделе сметка за своето здравје, тоа знае како да ни врати, организмот знае како да ни врати, во смисол, значи, ќе се намалат тие болести и тие компликации. Барем малку средината да ја најдеме, така, оценика биде помалку по нешто, ама барем нешто да правиме. Тоа пак ќе ги кажам, оние превентивни, она примерна превенција е исклучително значајна, затоа што се открива болеста пред да се манифестира. И тоа стварно многу значи. Има повеќе дијагностички методи кои што возможуваат такво нешто, значи да откриеме болест кога пациентот не ја чувствува. Исто така би спомнала особено кај дијабетичарите, значи заради таа така наречена дијабетична неуропатија може да немаат симптоми, а да имаат болест на крвните садови кои што го исхрануваат срцето и за жал не така ретко, прва манифестација на коронарна артериска болест, значи запушување на артериите на крвните садови кои што го исхрануваат срцето, може да биде инфарктот, дури и наглата срцева смрт. Значи веднаш да заврши така фатално? Да, за жал. Сега само да кажам, да биде појасно за гледачите, што всушност представува инфаркт. Значи,
крвните садови се стеснуваат, нели, коронарните крвни садови, и сега кога ќе се надоврзе на атеросклерозата, процесот на атеросклероза, атеротромбоза, значи кога тоа комплетно ќе се оклутира, ќе настане тромб, тогаш имаме појава на инфаркт на срцето. И сега и тоа е многу важно каде, на кое ниво во таа коронарна циркулација ќе настане запушувањето, односно колкав дел од срцевиот мускул таа соодветна артерија исхранува. Значи може да биде некоја подолна гранка, каде што имаме, нели, помал дел оштетен на срцето, но ако е тие повисоки гранки, значи може дури, ако навремено не се реагира, за жал може и летално да заврши. Така, да. Кога не е проследено со симптоми, барем и во раната фаза, кога ќе се појави нешто како манифестација, на што да внимаваме повеќе, што е на што би го забележале? Па може значи, може да има нелагодност во пределот на градите, може да има, значи не мора да има она типична болка која што е опишана со градна болка, па се шири, нели, кон левата рака, кон долната вилица, затоа што пациентите знаат да дојдат на кардиолог кога им се кочи раката, например, кога им трнат рацете. Тоа може да биде од кичмата. Нели, така се важи тоа дека, нели, раката ако боли, ако трне, тогаш тоа е нешто поврзано со срцето. Не секогаш. Може да има замор, може да има... Значи, најчесто се јавува таа нелагодност и тежина до болка во градите. И сега, ако имаме понапредната фаза, например, тие болки може да се јават и во мир. Ако имаме помалце напредната фаза, значи тогаш се јавуваат во напор. Може во мир да нема пациентот никаква симптоматологија, меѓутоа кога во напор, кога срцето бара повеќе кислород, поголема оксигенација, тогаш се јавуваат тие градни болки и пациентите имаат потреба да застанат, да седнат, да смират физичката активност, значи дали пешачење или некоја физичка активност. Без разлика, па дури и да се пешачи, така? Да, па дури да се пешачи, па да се смири симптоматологијата. И затоа е важно да се открие тоа пред да настане тоа комплетно оштетување односно запушување со појава на инфаркт и сите последици што понатаму ги носи инфарктот ако не на време се диагностицира и лекува. Така, ако сме свесни и знаеме дека ги имаме ризик факторите што претходно ги споминавте, ако почувствуваме нешто од ова, како ваква промена, нели, нешто што не ни е секојдневно, во текот на денот или пак во текот на следните денови, да си направиме еден преглед, така не е на одмет, подобро да се види, што често пати луѓето знаат да кажат ме боли срцето. Срцето не може да боли, така? Може да. Како велат докторите, срцето не боли. Може да боли, дека знаете има типична болка која што нас... Како болка некоја тука што е, нели, кога го нели, тоа може например и болка во желудник да емитира, киселина може да емитира, да даде градна болка. Може промена на плуќе, например, да даде градна болка, со вдишување, издишување е поврзано и тоа не е кардиолошка болка или при движење, нели, често ќе ни кажат пациентите при некој покрет, при некое движење, тогаш заболува, тоа не е срцето. Но сепак пак јас ќе се вратам на оние, пошто се стварно исклучително значајни превентивни кардиолошки прегледи. Ние се шегуваме со нашите пациенти како регистрација на кола, нели, еднаш годишно треба да се регистрираме нашиот. Да видиме во каква состојба ни е организмот. Да се направат тие лабораториски контроли на масноти, на шекер. Значи има и метода за откривање на скриен шекер, на шекер кој што 3 месеци, значи не моменталната само состојба. Така да друго нешто е ехото на срцето. Значи тоа е една метода, неинвазивна метода која што е безболна за пациентот, а која што исклучително многу ни помага за диагностицирање и многу значајна метода. Например, со ехото ја гледаме структурата на срцето, големината на срцето, дали имаме можда проблем во димензиите на срцето, некои делови зголемени од срцето, глобалната функција, значи, на срцето, потоа валвулите на срцето. Значи, ако имаме некој дел од срцевиот ѕид, значи од левата комора, послабо да се движи, значи тоа ни сугерира дека тука нешто се случува, дека тој дел не се исхранува добро. Па правиме дополнителни испитувања. Исто така стрес тестот е исклучително значајна метода,
затоа што може сите испитувања во мир да ни бидат нормални. Ево, конкретно ехото може да имаме све нормално, но во напор, кога срцето бара повеќе кислород, а заради запушување на тие артерии не го добива, значи имаме промени на ЕКГ-то, пациентот добива болка и тоа ни сугерира исто дека тука нешто се случува со тие крвни садови, има некое стеснување. Тогаш индицирана е коронарографијата, па ќе се направи коронарографијата, ќе се види наодот каков е и зависно од наодот, значи може да се постави стент на некоја таа конкретно стенозираната артерија, потоа да се види каква е другата циркулација. Некогаш, за жал, може да има потреба од байпас хирургија, значи кардиохируршка интервенција, но ако на време тоа све се направи, сочување мускулот на срцето. Значи, тоа е стварно многу значено за нашите Ова се диагностичките процедури за откривањето раното, така? Во секој случај Или, како што реков, ултразвукот на каротидни артерии. Така да, кога тоа све на време би се правело и редовно годишно би се правело, во колку нема симптоми. Ако има симптоми, се разбира, нема да се чека за наредна година, него пациентот треба веднаш да се јави на и потоа соодветна терапија, лекување, менување, модифицирање на животниот стил, така да, и препораки од лекарите кои мора да се почитуваат. Да ги слушнеме сега гледачите и нивните прашања, па продолжуваме понатаму. Добар ден, повелете. Добар ден, убав ден, бивите. Ви благодариме. На вашата гостинка. Ви Едно благодарим. прашање до неа. Ајде, повелете. Вака, јас нозете ми се бурила. Не можам да одам. И кој ќе одам, дека по скали, мислам дека еднаш ми се кај вас се обратив, а не можам воздух да си примам на себе. Додека не застанам, ја не можам да одам просто. Воздухот не можам да го примам тоа у мене шо и морам да стојам неколку минути за да можам да се качам нагоре. Од што може да биде. И срцето понекогаш имам тахикардија. Ја до душа сум и шекераж, имам 9,3 шекер, меѓутоа досега така сум имала, ама како сега немам 2-3 години така не сум имала до тогаш такви болови како сега што имам. Проблеми како што сега чувствувате. Унапред за одговорот пријатно. Така, треба ли нешто дополнително, доктор Марина? Па не, или доволно е ова што ни го кажа да. гледачката? Вака са, пациентката има диабет. Тоа е болест која што значајно ги оштетува крвните садови. Не знам дали има можда и дополнителни ризик фактори, хипертензија, масноти и така натаму, но како и да е овие симптоми што ги кажа, дека во напор добива болки, добива недостаток на воздух, има слабост, значи можно е да се работи за коронарна болест, односно да има запушување на некој дел од коронарната циркулација. Значи, пациентката треба да се јави во секој случај на кардиолог и во колку може, јас вака ценам според тоа што го кажа дека не може да се направи стрес тест како диагностичка метода, но секако треба да се направи бидејќи не може како напор да го не би можела како напор да го издржи. Така да тоа отпаѓа кај незе. Но коронарографија во секој случај треба да се направи, затоа што кај диабетичарите многу често страдаат коронарните крвни садови. И ако има некое запушување, значи треба да се види каде, до кој степен, што понатаму. Исто така може да има и слабост на срцето, значи не е исклучено и такво нешто. Треба да се направи ехо на срце, да се види каква е пумпната моќ на левата комора, може да има некој проблем плюс за листоците на срцето, така да секако треба да се направи ехо едно на срце и потоа да се направи коронарографија. Така, кај луѓето со диабет и задолжителни се почестите прегледи, така не само на кардиолог. Да, гледачката спомена последниве години дека тие симптоми малку и се поизразени. Ама веројатно сето тоа се следи од како што разбрав, и диабетот не е добро регулиран. Така да треба да посети и ендокринолог и веројатно треба некоја промена во терапијата за диабет. Така. Добар ден и за следниот гледач. Повелете да ве слушнеме и вас. Добар ден. Поздрав до докторката и вас. Имам едно прашање. Повелете. Диабетичар сум, со инсулин, шеќерот многу ми варира.
може да ми се качи до 29, па да ми падне испод тројка. Активна сум, работам, се движам, нон-стоп, али на десната рака осеќам трњене на прстите, не ги осеќам прстите, а има 3-4 дена ногите многу ме болат. Па совет сега од лекарката, притисок немам. На секои 3 месеци одам кај ендокринолог, го проверувам шеќерот. Значи просекот ми е 7,3, 6,8. Добро. Па сега ако може совет. Така, совет и препорака секако веднаш ќе Така, ви слушнете. благодарам. Да. Па добро, тука важат всушност истите препораки како што беа за претходната пациентка, со тоа што пациентката е на инсулин, значи инсулинозависен диабет со чести епизоди на хипогликемија. Така да, сепак тоа е нешто во доменот на ендокринологијата, значи треба сепак да се консултира со ендокринолог, можда треба да се промени дозата на инсулин, нели вечерна, утринска, дали зима и на ручек, за да не паѓа во тие хипогликемии. А што се однесува до другите симптоми, значи трнењето, значи тоа може да биде може да биде и од шекерната болест, неуропатија, може да биде и од кичма. Тие болки што ги има и промени во нозете, исто така може да бидат од таа неуропатија, може да биде од промена на венскиот систем. Така да сепак треба да се направи едно кардиолошко и ендокринолошко испитување. И посета на невролог би била? Па можда прво на ендокринолог, па после тоа зашто да не, препораката ќе се добиеш последно, нели, да се понатаму, нели, се наметнува самото што е следното што треба да се испита, но секако кардиолог и ендокринолог. Голем е процентот на популацијата и луѓето кои што го имаат диабетот, нели, секогаш велиме кардиоваскуларните ги споменуваме, ама и диабетот е како водечка. За жал многу голема популација. Да, огромен број и препораките повторно се да се контролира. Да, тука има генетика и има, не знам, можда недоволна едукација на пациентите, многу тешко прифаќање кога ќе им се каже дека има диабет, дека нели треба да се лиша, да кажам, од некои задоволства, нели, да се смени сосема начинот на исхрана, многу внимавање на начинот на исхрана. Така да не секогаш оди тоа така лесно. Така, па дури некои даваат отпори при оние прегледи кога треба да се направат дали има скриен шекер, нели велат, од каде јас сега кај мене скриен шекер, па некогаш го одложуваат, а и тоа е многу важно, така да се открие. Тоа е голем проблем на ендокринолозите. Така, да. Добар ден и за следниот гледач, повелете да ве слушнеме и вас. Добар ден. Поздрав до вас, до емисијата, до докторката. Ви благодарам. Јас сум правен операција од аортата. И се тромбозирам прво десната нога и сега е слаба циркулација. И малку да одам, да поодам пешки, многу ми трнат нозите. Па ќе одморам 5 минути, па да се вратам. Не можам да пешачам подалеку. А веќе 9 месеци, 10 кај што сум правен. Ги пијам овојачињава по шема и аспиринот, ама и проблемија ми носот ми тече крв. Па совет да каже докторката нешто за што ми нозерот текуваат лева, уште не ми е спаднато и за пешачење што не можам да додам, што да правам нешто, да преземам нешто друго или кај не да се поеди нешто. Така. Јас само би сакала, ете така, само бидете на линија, доктор Марина, да ве праша нешто. Би сакала да ве прашам кој дел од аортата е опериран? Дали е аортата? Зголемување имаше аортата, многу зголемена беше. Не, тоа ве разбрав, меѓутоа дали делот кој што е во стомакот, абдоминалната, стомачната или делот кој што е во градите? Кој дел од аортата ви оперира? Во стомакот доле. Значи абдоминалната. Добро. Да, 2 пати, еднаш кај аортата и после со едно од десната, да. Еднаш кај аортата, потоа артериите ви се на долните екстремитети оперирани? Не артериите од страна, одека со нешто ме правеа, што знам. Така, и имате, значи, синдром по шема, така? Да. И имате крварење. Па не можам да одам, многу ми се замруват, поготово десната нога. Добро. И после и левата едно време се тромбозира. Така, добро. Во ред, ќе слушнете веднаш совет и препорака. Добро, значи, он треба да се јави секако кај докторот кој што е извршил таа ова операција. Друго, во однос на болките кои што ги чувствува во долните екстремитети.
Значи, тоа може да биде заболување на артериите на долните екстремитети. Значи, ако имаме запушување на некој дел од артериите, значи се јавуваат болки при одење, при движење. Тоа се така наречени клаудикации. Ние исто така имаме методи со кои што ги испитуваме тие запушувања, значи со обична метода, така наречена доплер на долни екстремитети, значи го споредуваме притисокот на рацете и на нозете и ги мериме сигналите кои што ги има во долните екстремитети, артериските сигнали. И према тоа каков индекс ќе добиеме, значи има тука скали различни, знаеме дали се работи за средно, не знам, тешко или лесно запушување. Меѓутоа, најдобро е, потоа ако добиеме такво нешто, значи пациентите ги упатуваме на артериографија, значи да се види тој артериски систем, каде и колку има запушување. Сега он спомна дека имало и некое тромбозирање, така да изима антикоагулантна терапија и има крварење од носот. Тоа е исто така многу важно да се види, да се провери, затоа што пациентите кои што имаат потреба од взимање на антикоагулантна терапија, значи дали се работи за некоја тромбоза, многу често при длабока венска тромбоза на долни екстремитети, при срцеви аритмии се зима, значи кога имаме неправилна работа на срцето, затоа што тоа па доведува до создавање на тромб во еден дел на срцето, во така наречена аурикула, и потоа преку циркулацијата тој тромб може да стаса, например, во мозокот, па да направи мозочен удар, во белите дробови, па да направи тука проблем. И се дава таа антикоагулантна терапија, синдром по шема, значи му се одредува шема. И сега тука има еден показател, ИНР, пациентот знае, значи, што тоа значи, кој што треба да биде меѓу 2 и 4. Ако биде под 2, значи нема доволна заштита. Ако биде над 4, значи има опасности од крварење. Така да, не знам кога последен пат го проверил тој показател, но моја препорака е кога веќе има крварење да го провери, значи веднашка, да не го одлага тоа, пошто нели се дава шема, па се пишува за колку време да се провери, пациентите знаат. Да не треба да се промени така таа терапија по шемата. Имам крварење, ама треба да направам шема, да речеме, за 10 дена, па они си ги чекаат тие 10 дена. Значи, тоа е погрешно. Што ми има било какво крварење, од непцата може, од носот, значи, кој ќе се исечат да приметат повеќе од обично, дека тоа крвари, значи треба да се провери за да не е предозиран пациентот. Значи затоа што тоа е незначено, но некогаш може да има и значени крварења, мозочни крварења и така натаму. Значи може пациентот тоа што праша да дојде да испитаме прво артерискиот систем, да видиме понатаму што може да се тие трнења и од кичма, може да се тегобите и од венската циркулација, но сепак треба да дојде и да се види. И како со терапијата по шема на синдромот кој што си го пие. Тој ИНР знае, тоа го проверува. Има значење промена малку и на ваква терапија која што се прима кај вакви пациенти? Овие лекови, овој синдрома некогаш зависено од исхрана. Тоа е антагонист на витамин К, така да внесот на витамин К може да ги промени тие вредности. Така да, значи, тоа е нешто што редовно треба да се проверува. И како да се хранат така што повеќе или помалку да внесуваат? На сите пациенти им се објаснува, значи која исхрана содржи повеќе, која не го содржи витаминот, да не прават големи промени на исхраната, затоа што тоа може па да влие на таа вредност на тој ИНР. Така да тоа е нешто што стварно е сериозно и што треба да се редовно испитува, особено ако се јават вакви било какви крварења. Да не се чека, ако контролата е за 10 или 15 дена, туку веднаш да се... Можда ќе настане некое полошо, посериозно крварење, така да во секој случај тоа треба да се провери. Така. Во продолжение гледаме реклами, почитувани гледачи, останете и понатаму со нас, веднаш по рекламите подарок за еден наш гледач и секако ја продолжуваме денешната тема и разговорот во визита.
Веднаш по блокот реклами го доделуваме и подарокот за еден наш гледач, филтри за полесно откажување од цигарите, односно никотин стоп филтрите, денешниот подарок за гледачот кого за многу брзо ќе го слушнеме. Никотин стоп филтрите ќе ви овозможат да го намалите бројот на испушени цигари, а со текот на времето, со нивното користење и комплетно и целосно да се откажете од цигарите. Цигарите се многу штетни за здравјето, тоа е она што секојдневно го слушаме од лекарите, треба да се откажеме од нив, да направиме нешто добро за себе или нешто добро за некој наш близок. Со користењето на овие филтри за полесно откажување од цигарите ќе направиме нешто добро за сопственото здравје. Добар ден, кој ни се јавува да ве слушнеме и да ни се представите? Добар ден. Дали го имаме гледачот на линија? Јас верувам дека веќе е запишано вашето име и презиме во режијата, но убаво би било нели да се слушнеме, да го слушнеме и ние овде. Ќе се обидам уште еднаш. Повелете, добар ден. Дали ќе имаме следно јавување или пак останува да се обидеме уште еднаш да го слушнеме гледачот кој веќе и во текот на рекламниот блок успеал да се јави за да го добие подарокот од визита. Добар ден. Ало, добар ден. Ете така, конечно се слушнавме. Повелете да ни кажете од каде ни се јавувате. Дали сте на линија се уште? Јас ќе ве замолам само во интерес на времето, бидејќи ближиме кон крајот на денешната визита, за да си ја испочитуваме онаа процедура да го слушнеме името и презимето, се да си биде регуларно дека вам ви доделуваме подарок. Повелете. Јас се извинувам, благодарам за подарокот. Бев со намера за да поставам прашање на доктор. Ќе поставите и прашање, секако, само еве името и презимето и од каде ни се јавувате. Од Скопје, Вера Јанковска. Ете така, господја Вера, за вас никотин стоп филтрите, секогаш велам или лично за вас или за некој ваш близок, па ќе направите добро дело, ќе може за брзо време да се откаже од цигарите, од оној порок кој што велиме дека е најлошиот. Сега повелете и со прашањето. Ево вака, ја замолила докторката, ако може да ми одговори, секако дека може, скоро секој ден ми тече од носот крв, без разлика на време. Правев испитувања во клиника во воена болница и ми рекла дека имам тенки зидови на капиларите. Така да тие прскаат од и поголем напор, ми прскаат капиларите и доаѓаат во крварење од носот. И во тоа време јас пијам Алметекс таблети, витамин С, треба ми крутоваше така нешто кроз зеленчук да користам повеќе витамин С. Што би можело да ми кажете да направите? Ете така како совети препорака. Да, значи, вака се. Прво, треба да се внимава да биде притисокот под контрола. Значи, не знам дали пациентката има покачен крвен притисок, но ако има, треба да зима редовна терапија, значи мора да бидат под контрола вредностите на крвниот притисок. Друго, освен тоа што она била на оториноларинолог и кажале дека има некој проблем со тие капилари, значи треба и фактори на коагулација да испита, да отиде до кај трансфузиолог, да види дали и тука може да има некој проблем. И потоа да го слуша советот, значи ако е тоа све во ред, тогаш да се консултира и да ги слуша советите на оториноларинологот. Така да. Бидејќи само неколку минути ни остануваат до крајот на денешната визита, препораките од ваша страна како хронично болните, луѓето со срцеви проблеми, да се однесуваат и што да направат во овој летен период кога високи се многу температурите, еве рано утрово некаде до 9 часот веќе имавме температури до 30 степен. Пред да го кажам тоа, јас само на кратко ќе кажам два збора за цигарите, пошто не ги спомнав, не се надоврзавме на нив како ризик фактор, така заради тоа што нели имаме во тек на емисијата дел за пушачите. Значи би кажала дека цигарите се исто така исклучително значаен фактор на ризик кој што доведува до појава на процесот на атеросклерозата, значи нема да навлегувам во делот на пулмологијата, каде што цигарите исто така прават огромна штета на белите дробови со
дури до појава на чести карциноми кај млади луѓе, значи тие ги оштетуваат и го оштетуваат и ендотелот на артериите на крвните садови, така да допринесуваат да се побрзо развие процесот на атеросклерозата, особено значи кога имаме периферна артериска болест, значи над 90% од пациентите се консумираат цигари. Значи тоа доведува една од причините до запушувањето. Така да секој да си најде некаков начин како да се откаже, така може би лесно, тешко или не знам како да го кажеме тоа, тоа, направат така. добро за своето здравје ако успеат да се одвикнат од оваа лоша навика. И сега што се однесува за временските услови, значи тие се навистина многу лоши, многу е тешко времето во овој период кај нас, така да највеќе погодени се повозрастните пациенти, хронично болните пациенти и младите луѓе исто така кои што веќе имаат оштетување на некој заболување на овие ендотелот на овие крвни садови. Значи тука би важеле општите препораки да се избегнува работата и воопшто излегувањето, нели, ако не мора во оној најтопол период од 10 до 5, значи тоа се многу повторувани препораки и навистина треба да се внимава и да се почитуваат. Треба да се внесува многу течност, затоа што една од опасностите е дехидратацијата, која што па од друга страна може да вложи веќе постоечки заболувања, кардиоваскуларни заболувања. Многу е опасна ке пациентите кои што имаат аритмија, затоа што зголемува способноста на згручување на крвта, појава на тромби и сите последици што потоа следуваат. И само би кажала ке пациентите кои што имаат, се лекуваат од артериска хипертензија, значи многу е важно да се адаптира терапијата на овие временски услови. Значи, или оние пациенти кои што од различни причини земаат диуретици, тоа се лекови кои што се даваат и за срцева слабост, и за покачен крвен притисок, кои што го зглемуваат излачувањето на течности. Значи, во овој период и без тоа премногу се излачуваат течности, дали од потење, од така натаму во овој период. И многу е важно да кај овие пациенти се прилагоди терапија. Да направат консултација со својот доктор. Многу често има потреба од намалување на антихипертензивната терапија, дури до исклучување од диуретската терапија. Значи, пациентите ја пијат терапијата која што им е дадена и покрај тоа што многу има ниски вредности на притисокот, може тоа да доведе до колапси. А тие продолжуваат со истата таква терапија без промена? Со истата, често затоа што крвните садови значи се шират, паѓа тука притисокот, нема доволно снабдување на мозокот со кислород и се јавуваат тие колапсни состојби. И ако пациентот се наоѓа на некое место кај што е сам, може лошо да падне, може лошо да се удри, значи да од тоа настанат и сериозни компликации. Затоа секој со својот лекар, нели, консултациите и препораките како во топлите денови и при високите. Хидратацијата апсолутно е многу важна и пациентите често знаат да кажат па не пијам јас вода, една чаша дневно, некогаш не толку, значи 2 литра течност најмалку мора да се пие, значи во овој временски период и нормално да се внимава кога, ако не мора да не се излегува на ова топло. Ви благодарам што ни бевте денеска на визита. Ви благодарам.